Da doida que eu ainda vou levar nisto. Yes! Aí deu bem. E para aí, eu sou o Brokov. Está com o nome. Bobo nema da dojde, zašto ke odi na futbal. Bibi ke sedi, deka treba da ojde na balet. Zašto zboram gadno, ne znam. Prevrati kamera, Bibi. Срам ти е да ти има на YouTube, како јадеш лепче. Срам је. Анц. Бај. Епа, дечки, сеја си одиме. Анц, си ги ставаме патиките. И втората. Бобо ке оди на утакмица. Бобо, зашо не правиш... Бобо, зашо не правиш влог на утакмица? Анцкш, ти се справав, манцкш, анцкш, анц. Е, енц, анц, бай. Виво мачета. Кај баба ми дојде. Кај баба го стан или? Го стан кај баба, да. Добро. Е, значи... Е, ти кај ме пукаш? Ајде, значи, дечки, сега влизам у кола. Со, тан, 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 тан. Јорго. Чекай. Ламбугини. И сато те... 11.05. Требаме у 9 да тргнеме, ама 2 сата не успорија заради една грелка, за која ќе ни дојат гости у петок у Лјубаниште. Ајде, да снимаме. Ви сака читаме. Ајде, доти, чекај. Лектирувче по пат. Чекај, не ни отвори. Ја и да бај. И доаја, Јорго. Ајде, отворај. Отворено. Е, сега е отворено. Идеме, значи, ајде бе, Јорго, тргни. Таму матула каже да ја собере. Да. Кај ми е ранато? Добро. И вадиме лаптопот, имаме едит, после читаме лектирче. Сега. Лектира си за да? Да. Чита.
да му се лутам тогаш на чадорот или не, нешто него да направам. А зашто да му се лутиш на чадорот, леле? Радило е многу глупо. Оди ме. Каква оболиција зборате? На мазула. Тука треба да... Тука каже дека ке... А ја ви се... Кај си бе? Каква беше? Matapod.
going on? E segunda-feira, me sacou no telefone. Estamos juntos, tá? E da tua santuca. E pra mim, estou com. Сакав да се спремам видео, со да не морам да снимам. Дека имам многу сочитани лектири, ке се спремам хаус тур. Е да, зашто сакавте да ми јавите куќата, е, ајде, ајде да го снимаме. Телефонов е 4%, бај, ај, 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 ај.